почитувани представници на медиумите, почитувани сограѓани, почитувани лозари. 11 години пустош во земјоделието и во свите сфери на обществото. 11 години водени на деструктивни политики на штета на лозарите и овоштарите. 11 години манипулативно владење со лозарите и овоштарите. Почитувани лозари, да ве подсетиме на сликите на владењето на ВМРО-ДПМНЕ. Ниски откупни цени, неисплатено предадено грозје со години, неисплатени субвенции, пуштање во стечај на винарии и оставени лозари на цедило. Да ве подсетиме на неисплатениот долг кон лозарите за 2014, 2015 и 2016 година од страна на винарската визба по Вардарие. Да ве подсетиме на неисплатениот долг на винарската визба Стефани и низиното одење во стечај со што трудот и маката на лозарите пропаднаа со пуштање во стечај на оваа винарска визба со што лозарите со години останаа без кршен денар. Да ве подсетиме на нерегистрираните откупувачи кои го откупуваа родот на лозарите за винарските визби по Вардарие и Стефани, а притоа лозарите за маката и трудот да не добијат ни денар. Да ве подсетиме на неисплатениот долг на лозарите за 2009, 2010 и 2011 година од страна на винарската визба Линеа. Долг кој остана неисплатен со заминувањите на винарската визба во стечај. Да ве подсетиме на бомбастично најавената странска инвестиција на индиската странска компанија Сахара Индија Паривер и холивудската најава на нејзиниот собственик Субрата Рои. Да ве подсетиме на фотографиите на Груевски, Ставревски, Конјановски заедно со Субрата Рој. Да ве подсетиме дека најплодните парцели на државно обработливо земјиште беа доделувани на пратеници, министри, заменици, а не на вам лозарите. Да ве подсетиме дека истите лица, членови на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци, Весна Пемова, три мандати пратеник, председателот и секретарот на Обштинскиот комитет на Кавадарци, вработени во администрацијата, а предводени од председателот на Комисијата за земјоделство во ВМРО-ДПМНЕ Цветан Трипуновски, кој вчера протестираа со вас неколкуте вистински земјоделци, а притоа не се ни потрудиле да ги слушнат кои се вашите барања, се главните виновници за лошите состојби во лозарството и овоштарството. Господа од ДПМНЕ, 11 години водевте деструктивни и лажни политики на грбот на лозарите и овоштарите. Престанете да ги лажете, манипулирате и исмевате лозарите. Каде бевте да протестирате во 2014, 2015 и 2016 година? Што чекавте и кого штитевте? Зошто дозволивте некој да се игра со маката и потта на лозарите? Зошто не реагиравте и не ги заштитивте? Туку ги оставивте 3 години да бидат без кршен денар. Зошто дозволивте нерегистрирани откупувачи да откупуваат за Повардари и Стефани? Зошто тогаш не ги заштитивте лозаривте? Почитувани лозари, што направивме за 2 години? Ги исплативме неисплатените субвенции по хектар од 2016 година. Ја покачивме вредноста на субвенциите по хектар од 40.000 на 48.000 денари на земјоделци кои имаат земјоделска површина од над 1 хектар. Околу 1.500.000 евра пари беа директно пуштени од владата на сметките на лозарите кои што имаа за наплата за предадено грозие во винариите по Вардарие и Стефани за реколтите 2014, 2015 и 2016 година, со што беа фатени околу 3.000 лозари. Ја воведовме долго очекуваната зелена нафта, 30% поевтина нафта во првата година. Исплативме дополнителна субвенција од 2 денари за предаден килограм грозје во регистриран преработувачки капацитет за 2017 година. Исплативме дополнителна субвенција од 1 денар за предаден килограм грозје во регистриран преработувачки капацитет за 2018 година или 1 милион евра на вкупно 6240 лозари. Мерката неповратни средства од 10.000 евра за млад земјоделец ја зголемивме на 20.000 евра за оваа година. Во првата година процесуиравме 424 барања за мерката млад земјоделец, од кои што 26 директно во Обштина Кавадарци.
Ги раскинавме голем број на лажни договори за закуп на земјоделско земјиште, со што се ослободи голема површина која се додели на вистинските земјоделци. Околу 6000 хектари земјоделска обработлива површина се додели на вистинскиот земјоделец. Работиме секојдневно на изнаоѓање на законско решение за исплата на останатите 5% од неисплатените средства за предаденото грозје во винариите Повардарие и Стефани. И ве уверуваме дека во најможен, најбрз можен рок тие средства ќе легнат на сметките на лозарите. Има разлика. Наместо замајување, манипулирање и лажење на лозарите и овоштарите со пристап кон реално решавање на проблемите. Зборот ваши.